Неизвестна судбината на 13 македонски државјани кои студираат и работат во Кина, поради тоа што македонската амбасада во Пекинг не е во акциониот план на владата за прием на барање и издавање на пасоши преку македонските амбасади, се приморани да се враќаат дома. Кина важи за земја со најдолг карантин и најстроги правила во интернационалните летови, па враќањето назад во Македонија може да ги чини прекин на студии и губење на работни места. Уште пред неколку месеци се обидов да стапам во контакт со македонската амбасада во Кина и Министерството за надворешни работи за да добијам информации како би го обновил пасошот со оглед на ситуацијата во светот. Ми беше кажано дека не е можно тоа да го направам таму и дека е најсоодветно да се вратам во Македонија и лично да го направам истото. Во Кина моментално не е дозволен влез на студенти, односно границите не се отворени за студенти, што значи дека јас би требало да ги прекинам студиите доколку ја напуштам Кина. За да се реши проблемот, македонските граѓани во Кина доставили и петиција до МНР, од каде што бараат во акциониот план за 2021 Пекинг од наредниот месец да биде ставен на распоред на мобилна екипа на визниот центар. Согласно законот, доколку ваква потреба имаат повеќе од 10 мина, министерството е должно да испрати екипа, објаснува Драган Миташев, представник на македонската заедница во Кина, кој поради корона кризата, речиси цела година не може да се врати назад. Но поради строгите правила и задолжителен карантин од 30 дена, од МНР одговориле дека засега не постои таква опција. Бараат помош од МВР да им овозможи барем сега додека трае кризата, документите да им ги средуваат членови на семејството. Постои друга солуција, да, веќе постоешките пасоши со нивните биометриски информации да се обноват тука во Македонија, да се платат по дипломатска пошта во МНР. Значи, списокот на луѓе кои се потребни на пасоши, македонската амбасада во Кина ги има. И од МВР им одговориле дека одстапки нема да прават. Документите мора да се поднесуваат лично, а податоците се земаат исклучиво со техничка опрема со софистициран софтвер. Миташев во име на македонската заедница во Кина уште еднаш испрати апел до надлежните да им излезат во пресред. Бидејќи во догледно време бројот на граѓани кои ќе се соочат со ваков проблем може да биде уште поголем.